Штип одбележува јубилеј, 100 години од првата опера „Палјачи“ изведена во Штип. По тој повод, утре вечер со почеток во 20 часот во големата сала на Дом на култура „Ацо Шопов“ Штип ќе се одржи настан на кој ќе се изведат популарни арии од страна на оркестарот на Македонската опера и балет и 10 солисти. Настанот кој што ќе се случи утре во 20 часот во големата сала на Домот на културата „Ацо Шопов“ е гала концерт и го реализираме во соработка со Македонската опера и балет и под покровителство на Општина Штип и на Министерството за култура на Република Македонија. Ќе се случи, рековме, со почеток во 20 часот, станува збор за гала концерт на кој што настапува целиот оркестар на Македонска опера и балет и 10 солисти на операта кои ќе изведат популарни арии во чест на операта „Палјачи“, односно во чест на јубилејот 100 години опера. Во оваа прилика би можеле да кажеме дека општината, заедно со сите културни институции, музичкото училиште во Штип, уште од почетокот на годината започна процес на организирање на ово одбележување на овој голем јубилеј и до крајот на годината ќе следат и други настани. Утре вечер влезот е бесплатен за сите кои сакаат да уживаат во Домот на култура „Ацо Шопов“ во Штип. Тогаш биле продавани картите по од 15 до 50 динари тогашни и се знаело дека уште од тогаш дека љубовта кон уметноста ќе се развива во нашиот град, бидејќи биле распродадени за само еден ден. Така да се одржувало во тогашен офицерски дом, денешен дом на млади. Операта „Палјачи“ била изведена на 29 август 1925 година. Операта била поставена под диригентство и во клавирска придружба на легендарниот Сергеј Михајлов, а во режија на Душан Будимировиќ, кој тогаш живеел и работел во Штип, а имал студирано драматургија во Берлин. Операта „Палјачи“ била регистрирана како 201-ва претстава на тогашниот Штипски театар и како прва опера која во Штип имала и три репризи.